Највисоки досега плати се нудат во регионот за некои професии и занаети. Апсолутно конкурентни се шивачите, ѕидарите, пекарите, готвачите, водоинсталатерите и слични професии. Големата побарувачка премина во класична лицитација, па сега платите и дневниците се следниве. Да. Платата не е проблем, од 1000 денари па нагоре платата, разбираш? Баш ќе има добар бакшиш кај нас. Досега најголема побарувачка има и за професијата која полека изумира, шивачките. Таму платата стигнува и до над 30.000 денари. Добра шивачка сега се плаќа и по 1200 денари дневно. Цената на трудот драстично е зголемена, особено за некои специфични операции кои ги работат малкумина. Истакна сопственик на конфекција. Работата на плочкарите, ѕидарите, водоинсталатерите месечно е по заработка од 70.000 денари. Работата на плочкарите на простор од метар квадратен се плаќа и до 10 евра. 8 евра. Така, а изолација колку се наплаќа плус? Па изолација 1 евро од квадратен метар. Со овие плати, готвачите, ѕидарите, пекарите, водоинсталатерите и некои други професии се изедначуваат со плати на IT секторот, бидејќи во многу случаи се двојно побарани од нив.